Европското првенство во футсал за лица со дијабетес започнува со организација во 2012 година по завршувањето на Европското првенство во фудбал во Украина во 2012. Инспирирани од тоа да покажат дека и лицата со дијабетес можат активно и професионално да се занимаваат со спорт, почнува организацијата на овој турнир и ние како македонска репрезентација за прв пат заземаме учество во 2016. Оваа година првенството ќе се одржува во Братислава, Словачка, од 21 до 29 јули. Помеѓу нас ќе бидат уште други 16 европски репрезентации и очекуваме дека ќе имаме голема конкуренција, но дека сепак и ние ќе се покажеме како што треба, затоа што подготовките ги имаме веќе неколку месеци, се одвиваа во неколку различни фази и верувам дека целиот тим навистина ќе даде се од себе, не само да се покаже на теренот и да постигне добар резултат, туку и да им покаже на сите оние лица со дијабетес кои што живеат тука во нашата држава, дека дијабетесот не е пречка навистина доколку сакате да се занимавате со спорт и активно и професионално да бидете некаков вид на спортист или на атлета. Она што на нас ни е од големо значење е тоа што оваа година имаме поддршка од неколку државни институции и фармацевтски компании кои што го разбираат, ајде да кажам, не е проблемно состојбата со која што живееме и колку е важен спортот за добра регулација на дијабетесот, добар менаџмент и колку модерната технологија која што има во светот и Европа е важно да дојде тука кај нас и ние да ја имаме, се со цел да имаме добри перформанси на спортското поле и да се покажеме најдобро што можеме, не само на турнирот каде што ќе одиме, туку и за се било друго што ќе правиме во нашето секојдневие.